Почитувани сограѓани, драги охриѓани, изминува и позади нас останува 2017 година, една година во која што доживувавме и тешки премрежја, меѓутоа благодарение на мудроста, која што секогаш е присутна кај македонскиот народ и сите државјани на Република Македонија, успеавме да излеземе од една тешка политичка ситуација и да почнеме да градиме нов пат со една нова визија и да изградиме еден нов и поубав Охрид. Се надевам дека во 2018 година сите заедно, сложно, со многу љубов, со многу почит еден кон друг, ќе успееме да ги оствариме сите оние проекти кои што сме ги планирале и сме ги ветиле кон граѓаните. Се надевам дека конечно Охрид ќе добие гасификација, дека конечно граѓаните ќе успеат да заштедат во своите високи трошоци кои што ги плаќаат во домаќинствата. Се надевам дека ќе отпочнеме и дека ќе ги завршиме проектите кои што се од големо еколошко значење за нашиот град. Тука најповеќе сакам да обрнам внимание на еколошките проекти поврзани со сливното подрачје, со решавање на студенчишкото блато и доведување во ситуација да студенчишкото блато биде заштитено, но и ставено во функција на активно управување. Ние покажавме во овие два месеци, во оваа кратка локална самоуправа во која што ја раководиме, дека сме секогаш тука за граѓаните, дека градиме една услужна општина, дека секогаш сме отворени за граѓаните и за нивните проблеми да ги решаваме заедно, а сето тоа мора да ни биде обврска и за 2018 година. 2018 година сите заедно, граѓаните за општината, општината за граѓаните, ќе направиме Охрид да биде уште подобар, уште поубав и да ги реализираме сите оние зацртани плански и програмски активности. Сето тоа мора да го градиме со почит, со љубов, со слога, со заедништво. И затоа на граѓаните на општина Охрид им посакувам пред се многу здравје. Им посакувам силен разум кој што никогаш не недостасувал на луѓето кои што живеат во Охрид. Им посакувам да во мир, заедништво и слога ја дочекаме и 2019 година, многу посреќни отколку што ја дочекуваме 2018 и секоја наредна година да биде уште поубава за охриѓани. Им посакувам све најдобро на сите луѓе кои што живеат во Охрид, но и на сите оние кои што доаѓаат да го видат нашиот прекрасен град. Се надевам на многу, многу успешна 2018 година.